Роковите за поднесување кандидатура до партиските седишта се ситнат, бројот на номинации расте. За Куманово двајца високи членови на СДСМ. Денеска и пратеникот Мартин Костовски соопшти дека до СДСМ поднесува кандидатура за градоначалник. Во матичниот град градоначалник кој веќе најави кандидатура е неговиот сопартиец, актуелниот градоначалник Максим Димитриевски. И ВМРО-ДПМН и СДСМ најавија дека до средината на јули ќе ги соопштат и првите официјални кандидатури. Во јавноста се вртат старо-нови имиња. Дали од досегашната понуда може да се препознае понуда и на нова политика на локално ниво? Дел од аналитичарите вела дека граѓаните на овие локални избори, иако ќе гласаат за личност, гласот ќе го идентификуваат со глас за политичка партија. Во ДКС од анкетата на Ири што имаше, таму за повеќето, граѓаните сметаат дека треба нови лица, над 50% немаат поддршка за нов мандат. Од друга страна има една, како да речем, нелогичност во таа анкета, односно во, да не речем, шизофренија кај граѓаните, особено во други кандидатите, да иако се многу незадоволни од работата на повеќето граѓаници на ДУИ, сепак заради партијата ќе гласаат за тој кандидат што партијата ќе го предложи, без оглед колку е лош или непопуларен или не направил доволно во сегашните мандати. СДСМ објави дека досега кајнив се стасани номинации за 562 кандидати за градоначалници и 4530 кандидати за советници. Од она што досега е познато за Општина Центар, ке има дури 5 номинации, меѓу кои директорката на инфективно Милена Стевановиќ, како и директорката на Државниот санитарен и здравствен инспекторат Ирина Бухова. За град Скопје фаворито станува Петре Шилегов, но се споменуваат и други комбинации. Телевизија 24 веќе објави дека Горан Сугаревски од Царина оди за кандидатската листа за градоначалник на Прилеп. Следната недела тука на Бихачка ќе се затвори повикот за пријавување кандидатури за градоначалници, пошто како што најави од партијата околу средината на месецот и официјално ќе бидат соопштени првите имиња на кандидатите. Од опозицијската ВМРО-ДПМН најавува дека сепак на нивните кандидатски листи ќе се најдат нови имиња, кои треба да активираат и дел од независното гласачко тело. Аналитичарите оценуваат дека надпартиските решенија можат да го разбудат за спаното независно тело. Науката вели дека за неопределените гласачи најдобро е независен кандидат поддржан од партија. Меѓутоа, во ваква биполарна политичка слика во Македонија, мислам дека тоа ќе биде многу тешко. Во тој случај, партиите ќе треба да ги изберат оние кандидати кои не се целосно партиски обоени, односно кои можат да направат некаков пробив кон неопределените гласачи. Кога се работи за градоначалник, личноста и интегритетот на личноста имаат повеќе влијание зашто партиската определба, и за неопределените гласачи подобро е некој кој не се смета за директно партиски, условно речено, припадник, а кога се работи за советничките листи и за парламентарни избори, партијата влече најмногу. Како едно од изненадувањата од опозицијските редови е најавата за кандидатура на Коце Трајановски. Според информации на Телевизија 24, внатре партиски се опипувал и пулсот за номинации на познати докторски имиња, но тие биле само дел од партиските анализи без да прифатат номинација. И од опозицијската ВМРО-ДПМН најдоцна до средината на овој месец ке ги соопштат дел од имињата на своите кандидати за предстојните локални избори. И во партиите од албанскиот политички блок се ситнат тајминзите за номинации. Телевизија 24 веќе објави дека Таута Арифи и Мерко ќе бараат партиската поддршка за да останат во Тетовој струга. Од ВМРО-ДПМН пак потврдува дека веќе се преговара за коалиција, а СДСМ за локалните избори ќе оди во коалиција со ДУИ и ДПА при изборот за градоначалник на Скопје.